Свинското нема да поскапи и по Нова година. По огромната хаварија со африканската чума што ја зафати најголемата свињарска фарма во Таринци, состојбата се стабилизира, иако треба да помине уште време, бидејќи таа обезбедуваше 20 одсто од потребите за свинско месо на македонскиот пазар. Перо Колевски, генерален директор и сопственик на најголемата домашна компанија за одгледување свињи, Агрија Велес, за Слободен печат вели: Од 2018 година наваму, сточарството во светот оди по надолна линија, а тој процес не ја одмина и Македонија. Но сепак, нема да има драстични промени на цените, иако овие кои важат сега се високи за најголемиот дел од граѓаните. Изјави за Слободен печат Перо Колевски, генерален директор и сопственик на најголемата домашна компанија за одгледување свињи Агрија Велес. Дека цената на свинското месо ќе остане на нозе потврдува и производителот Гоце Серафимов. Цената на свинското месо треба да остане непокачена и најверојатно ќе остане, затоа што цените на житарките не се покачени, дури се намалени оваа година. Према другите трошкови исто така немаме некои плус додатни трошкови. Према тоа треба да остане цената на свинското месо иста, нема да има покачување. Директорот Колевски вели дека во изминатиот месец се спроведувале сите препорачани највисоки биосигурносни мерки. Фармата веќе неколку пати се чисти, се дезинфицира и се очекува наскоро да добие дозвола за повторно населување. Сепак, сточарите се борат и со немањето доволно работници, затоа што никој не сака да работи и покрај тоа што се даваат плати и до 50.000 денари.